Srbinoska? Ja, ja sam. Od dekanatot na medicinski? Da vi izvesti me uverenijeto da si go podignete? Pa ja sam rekao si go podignat uverenijeto. Go podignavte deneska? Znači, zboruvame za uverenije za položeni ispite? Da. A ono što je so predmetite? Така. Наредени, така? Да. Го подигнав, да, вчера ми сам нека беше. Го подигнавте веќе, да. Да, Марина Србинска. Так, так. Да. Добро. Се надевам дека се во рета. Така. Марина, вака. Значи, од нова се јавуваме, у ствари. Вие работите во итната медицинска помош, како докторка, од февруари. Да. А немавте уверение и положен државен испит, ниту лиценца за работа? А извршувате докторска дејност, така ли? Да. Како се случи така да работите? А каде се јавувате? Од нова. Од ТВ Нова. Аха, а кој на кого разговарам? Со Менча Точи. Како се случи да работите така? Момент. Ај, може да започнем, ама се бързо. Да се слушнем, добро.